Ова што сега го чувме беше подведено под концепт. Не знам каков концепт е тој. Кога се во прашање минералните суровини и концесиите, концептот треба да биде оној од извештајот на Европската комисија, инклузивност, што е можно поширока расправа на сите, учество на сите засегнати страни, па ако сакате и учество не со мислење, туку со согласност, исто така и на единиците на локалната самоуправа. Си размислував вчера што е причината што единиците, Советот на општината постојано се трга и ми беше јасно, претпоставувам, тоа е резултатот од локалните избори, ама е Советот во прашање како колективно тело, тоа е многу подобро решение, многу подобро решение. Зошто? Бидејќи Советот може дури да организира и референдум за определени прашања, а овие за мене се многу важни прашања, така ние ќе ги превенираме протестите и граѓаните ќе застанат, ако е потребно, не само за заштитата на животната средина, туку и за оние кои што добиваат концесија, доколку се убедени дека тоа ќе доведе не само до економски просперитет, туку нема да го наруши најважното добро, природата.